Владо Јаневски, алхемичарот што ја претвараше својата емоција во музика. Македонската музика остана без еден од своите најавтентични автори и најпрепознатливи гласови. Со заминувањето на Владо Јаневски завршува едно поглавје во кое поп музиката не беше само забава, туку начин на кој генерации ги препознаваа љубовта, носталгијата, градот, домот, времето во кое живее. Владо Јаневски во февруари го имаше своето последно интервју дадено за македонски медиум. Токму во ТВ магазинот Тренинг. Тогаш тој не сакаше да зборува за својата здравствена состојба, но зборуваше многу искрено, дека ужива во животот и во самотијата во Гевгелија, дека е посветен на музиката. Еве дел од интервјуто кое го направивме токму во ова студио. Живење денес за утре во секојдневните кулуари и муабети има нека лоша конотација, чувствувам, као од денес за утре, а што за иднината? Иднината е направена од ова денеска. Ако денешниот ден ја успеам да си ги подредам мислите и кармата и својот внатрешен свет како што треба, тоа е најдобра гаранција дека утре, ако дојде и ако се разбудам повторно утре, дека ако тоа е некое идно време за кое што мечтам дека ќе биде добро, најголема гаранција е дека денешниот ден ми е среден. Не размислуваш долгорочно? Не. Зошто? Не, затоа што долгорочното е директна последица на ова денеска. Ја можам да посакувам и до година да бидам во добро здравје, можам да посакувам и за 5 години да ме држи гласот и телото, да можам да држам концерти по 3 часа. Ама тоа е само пусто посакување. Што правиме, Чомовски, со конкретната активност во тој правец? Значи, самото посакување во мојот свет е дим и магла. Ке те навратам при крај на ова интервју, ке те навратам 98. После Евровизија, после настапот во Евровизија, 2 години ни трага ни глас од Владо Јаневски. Нема ниту концерти надвор од границите на Македонија. Дури прочитав едно интервју, после смртта на Тоше Проевски решив дека не сакам да настапувам надвор од Македонија. Големо превирање беше после Евровизија. Тоше умре 98 се појави и јас со него добив нова надеж дека сепак е можно нешто. Оној момент кога сватив дека мојава сопствена земја ме плука и ме отцрнува за тоа што сум имал лош пласман на Евровизија, како не му е срам да не биде у првите 15. Го пративме, нешто се врати и се... И бев како затекнат со реакцијата на луѓето, пошто ја бев пресреќен на Евровизија. Тие 3 минути пеам прв пат на таа сцена се пее македонски јазик. 150 милиони одеднаш слушаат како македонскиот јазик звучи, како македонецот изгледа. И мислите дека тоа супер промоција на државата и на себе. Се вратив назад, сватив дека тој Владенски, не требаше да го пратиме тој другиот, тој третиот подобар ќе... Кога сватив дека луѓето апсолутно не го ценеа се што направив ја со Незор и Зоро, да се чуе за Македонија, да се промовираме, сватив дека кога толку многу плукање ме дочека надвор, кога се вратив во Македонија, и ја реков, ова мора да поминат 2 години за да изветре, пошто ја не ми паѓаше на памет да објаснувам. Стој на зори Зоро, душманке, и пушти ноќта да ги сокрие. Очиве што раѓат бисери, срцево што друга не љуби. Виното ме води до неа,
бидеме коректни и да кажеме дека е добро секоја влада да има освежување на одредени ресори. Јас не мислам дека Ахметовци се повлече од ДУИ, ниту пак мислам дека Мицковци се повлече од ВМРО ДПМН. Мора првен себе си да се преиспитаме што можеме да направиме подобро ние и тогаш да бараме од другите да прават нешто подобро. Треба да расчистиме што се оние работи што сакаме да ги гарантираме. Јазикот, историското минато или пак иднината. Колку денеска во реалниот живот луѓето глумат? Многу. Сите сакаат да бидат глумци. Конечно, нова влада со темелни промени или само козметички решенија. Избегната е можноста за враќање на мандатот, па нова процедура, како да се избира нов кабинет. Но Мицковски јавно најави дека нема повеќе да биде премиер и се враќа на факултет и додаде дека нема да се кандидира за иден шеф на државата. Трошановски, нова влада, структурни реформи може да очекуваме или ова се само козметички решенија? Па не би рекол дека е таква дилемата или структурни или козметички решенија. Во суштина, она што ни е нас како структурна реформа или реформски процес истрасирано е истрасирано со реформската агенда и тука покрај иницијалното доцнење, да речем, во првиот квартал, гледаме дека имаше забрзување последната пола година и на некој начин и потврдено од Европската унија, владата, да речеме, во тој дел е на прав пат. Она што се однесува до козметички решенија, треба допрва да видиме дали тие министерства што добија нови министри ќе продолжат со исто темпо или ќе каскаат во својот перформанс, зависи од кандидатите кои што беа номинирани за министри. Меѓутоа, рано е да се зборува за козметички решенија. Кај нас на некој начин тоа е традиционална политичка мантра после секоја реконструкција, одма по дефолт соопштението како да е спремно од опозицијата, козметичко решение, стари лица, ново стари лица и така натаму. Меѓутоа, треба да бидеме коректни и да кажеме дека е добро секоја влада да има освежување на одредени ресори кај што имало замор или каде што потврлило министерството. Премиерот Мицковски вели дека најави дека нема повеќе да се кандидира за лидер, ниту пак планира да биде номиниран или да се кандидира за иден претседател на државата. Така велеше и Бранко Црвенковски дека нема да се кандидира за претседател, па се кандидираше. Делумно е тоа позната политичка стратегија или техника на држање на што ви го нарекувате штрек, на држање на гласачкото тело, постојана будност, неизвестност. На некој начин тоа го задржува вниманието на гласачите на политичкиот живот и политичката сцена и на оној кој што ги дава тие изјави, со што самиот на себе или нему му се дава одредена политичка релевантност, важност, публицитет, постојана актуелност. Тоа е секако едната причина. Втората причина е опипување на електоратот и на неговото расположение во смисла на најавување па одјавување на нерегуларни, мислам на вонредни политички избори, демократски избори. Тука би рекол дека ако најавувате со време избори, тоа би значило можност за консолидација на опозицијата или на другите политички конкуренти да се подготват за истите. Мислам дека никој воопште во политичката пракса не прави најави толку прерано на политички избори, поради тоа што остава можност на конкурентите да се сосредоточат на постојана критика и подготовка за истите. Така што
Повеќе би рекол дека е опипување на пулсот кај гласачите и нивно држање во постојана будност, да речам, или политичка мобилизација на електоратот, за да не се застрани во летаргија, во намалена излезност или во опозиционо расположение. Во собранието постојано има конфронтацији на релација власт-опозиција, а во моментов законодавниот дом е преплавен со амандмани од опозицијата во однос на изборниот законник. Дали изборниот законник може да предизвика своевидна политичка криза и како гледате, од една страна опозицијата најавуваше поддршка на изборниот законник, сега е против? Видете, ова само ја открива едната димензија на нашиот политички живот, која што сите добро ја знаеме, а тоа е дека многу малце работи се градат со консензус. Очигледно дека тоа што начално и првично било договарано е поразлично од она што како крајно решение излегло пред пратениците. И во таа смисла револтот на левица или на СДСМ, секој од своји причини, резултира со расположливи механизми, меѓу кои и ова стандардна шема на затрупување на законодавниот процес со бесконечно амандмани. Мислам дека насоката во која што треба да се одие, да не се користат и троштини или во крајен момент за обиколување на договорените обврски, туку да реално градиме консензуално политики, особено кога станува збор за изборниот законник, кој што е еден од клучните закони кај нас. Од измените што ги видов, мислам дека главната тема на изборниот модел не е допрена, што е клучно за освежување на политичката понуда кај нас. Делот на отворените листи воопшто не е земен предвид, барем или на локално ниво, или на 1% на советниците на локално ниво, да се гласаат преку отворени листи, нешто што ќе ја отвори да диши нашата политичка сцена преку понуда на поквалитетни, не нужно само лојални, туку и компетентни кадри од страна на политичките партии. И заобиколувајќи вакви важни прашања или отстапувајќи од договореното, секогаш исходот е вакви политички опирања или блокади кои што ги прави сега опозицијата. Дека тоа ќе резултира со политичка криза, некоја не верувам. Мислам дека во најмала рака ќе го одложи носењето на изборниот законник, како што и најави координаторот на пратеничката група на ВМРО за некој следен период, доколку не се дојде до некое решение, и веројатно можно и да не се ни изгласа тој закон и на следните избори, ако се тие вонредни на пролет, да одиме повторно со старото законско решение, кое што и вака скроено е многу поволно за доминантните партии на политичката сцена. Тие немаат многу што да изгубат и со ваков изборен законник, кој што им дава многу пари и им обезбедува да продолжат да владеат, менувајќи се едни со други. Не делува Лимакс групација или дел од поранешното раководство на СДСМ се собра со намера да создадат реформи или можеби нова групација за освежување на политичката сцена? СДСМ, актуелното раководство на СДСМ, оваа собиранка или платформа за иднината разговори за иднината во 12:05 ја окарактеризира како квислинзи. Видете, очигледно фракционерството во СДСМ направи длабоки тектонски промени, неколку групации и актуелно сега во партијата, и оние што се како поранешни стари функционери, случајни или порано активни функционери, како и она фракција од Знам што се отцепи, продолжува да предизвикува поделби во самата партија. Тоа би на некој начин не е поволно за СДСМ како опозициона партија, и разбирам делумно што од политичко-тактички причини, да речем, веднаш некакви иницијативи ги доживува како своја закана и ги става веднаш на критика, без многу што да се знае за намерата на тие иницијативи. За волја на вистината и ние сите многу малку знаеме, бидејќи беше под
правилот за тајност Chatham House Rules одржана таа трибина и многу малце излезе во медиумите од тоа што е разговарано, по тоа што можев да видам има луѓе со интегритет, со компетенции таму кои што разговара на одредени теми според нив важни за земјата. Ја би го охрабрил секаков тип на политички дискусии кои што може да му додадат на нашиот политички јавен простор, политичка јавна дебата, нова вредност, нови идеи за тоа пред се како, не само каде треба да се движи земјата, бидејќи на некој начин актуелните партии и политичката комуникација е сведена на дневни пресоопштенија, ad hominem, лични препирки помеѓу партиите и не нуди некоја свежа нова перспектива, конкурентна перспектива од ова што има владата, за тоа каде треба да се движи Македонија и охрабрувам секој таков тип на разговори. Дали на Македонија е потребен нов општествен договор? Па очигледно да, затоа што гледаме дека ДУИ има целосно поинакво разбирање на Охридскиот рамковен договор од тоа што го имаат македонските партии во делот до каде треба да иде таа консоцијалност на нашата држава, што е на некој начин основниот општествен договор на кој што почива оваа Македонија по 2001 година. Очигледно постои голема поделба помеѓу политичките партии во аспект на визиите каде треба да оди земјата, дури на некои места навидум непомирливи разлики, како во случајот со темата за бугарите во уставот и уставните измени. Така што мислам дека мораме овие политички теми да се обидуваме да ги изградиме од основа на национален консензус. На крајот, оправдан ли е отпорот на власта во однос на бугари во уставот не по секоја цена и сомнежот дека и со евентуалното изгласување на уставните промени и внесувањето на бугарите во преамбулата може дека тука нема да биде крајот на барањето од официјална Софија? Според како стојат досегашните констелации и изјави од страна на бугарските представници и слично, секако дека уставните измени со внесувањето на бугарите во уставот нема да ги завршат обврските кои што Македонија ги има кон протоколот, како составен од рамката и од преговарачката рамка, и во тој случај е оправдано да се смета дека обврските нема да завршат со уставните измени. Од друга страна, оваа ситуација е крајно неповолна и за двете страни, ниту едната го добива тоа што го сака. За Бугарија тоа што Македонија ја оддалечува бескрајно од себе си, секако дека не е во интерес нити национален, нити европски. Од наша страна пак стоењето во место на ова прашање не ни носи никаква корист. Мислам дека насоката е во, условно кажано, паметни уставни измени кои што ќе ни обезбедат нас да се колку што е можно повеќе да се заштитиме од понатамошни злоупотреби во преговорите со ЕУ, а од страна направени од страна на Бугарија. Меѓутоа дека треба да ги направиме истите преку креативни решенија, апсолутно поддржувам такво стојалиште. Благодарам за разговорот. Благодарам и вас. Марко Трошановски од Институтот за демократија, гостин во Трилинг. Следите Трилинг во продолжение со говорник е мојот колега и аналитичар Джелал Незири. Добре во емисијата, Незири. Добре, најдов. Дали со промените во владиниот кабинет, коалицијските партнери, нивната моќ се зголемува или се намалува? Па мислам дека се зголемува моќта на ВМРО ДПМН ако се гледа кои министерства ќе ги контролира во наредниот период. Моќта во однос на буџетите што тие министерства ги имат и врз основа на тоа мислам дека таа моќ на ВМРО ДПМН да менаџира со поголемиот дел од буџетот во државата е порасната со последната реконструкција.
тука предвид го имаме и Министерството за здравство, кое беше нешто по значајно министерство кое го има Влен, но при последната реконструкција изгледа тој ресор го трампа за култура, кој исто така е значаен ресор, но далеку со помал буџетот од здравството. И затоа мислам дека од ова реконструкција моќта се концентрира кај ВМРО ДПМН. Иако по бројот на министерствата што Вленче ги има мислам дека плюс еден ресор. 6 министерства. 6 министерства, но сепак тоа не значи дека нивната моќ е порасната, напротив, ако се гледат бројките, ако се гледат ресурсите што ги менаџираат овие министерства, мислам дека нивната моќ е редуцирана при последната реконструкција. Но сепак мислам дека целата оваа реконструкција не е направена за да се отстранат дефектите во функционирањето на владиниот кабинет. Реконструкција претежно се прави ако се детектираат дефекти во самиот систем, во самата влада, и за да се отстранат се прави ресет на истата влада. Но тука немаме ние ресет. Тука фактички ние имаме и репозиционирање на политичките партии во пресвет на евентуалните парламентарни избори, кои би можело да бидат предвремени и да се случуваат во пролетта 2027 година. Еве земете на пример Влен, кој што од 6 министерства што ги контролира и ги менаџира, 4 од кадрите се од Тетово. Значи, Влен знае дека во Тетово е главната битка на политичките партии на етничките албанци. Символиката на Тетово е многу силна во однос на тоа кој е легитимен представник на албанците. И затоа мислам дека таа партија се фокусира сега на Тетово. Незири, и во македонскиот и во албанскиот табор има различни погледи околу ова проветрување. Владино интегративците оценуваат дека Вреди е своевидна марионета во кабинетот на Мицковски. Од друга страна, опозицијата СДСМ ова владина реконструкција оценува само како козметички решенија без некаква суштина, дека ништо посебно ново нема да видиме на политичката сцена. Кои се ефектите од овие промени на Илинденска број 2? Од аспект на владење на правото, борба против корупцијата, евроинтегративниот пат, подобрување на економско-социјалната состојба на државата. Иронично е што министрите кои што не покажаа резултати во овој двегодишен период, како да беа наградени. Не сите, току неколкумина од нив. А од друга страна, речеме, имавме министри кои што покажаа резултати, а беа сменети. Конкретно, речеме, земето го Министерството за здравство, а таму некако, барем така беше перцепцијата во јавноста, дека почна систематски од актуелниот се уште министер господинот Алију, да почнува да ги решава систематски, методолошки некои од тие проблеми. И тамам дека свативме дека нешто може да функционира како што треба, значи сменете министри кои некако покажа резултати дека може да ги решава тие проблеми. И неговиот пристап беше систематски и методолошки. И ова навистина е разочарувачки, што партиските интереси се стават над и интересите на граѓаните. Образованието и здравството не трпат менување на министри не за еден мандат, туку за повеќе мандати. Незири, Мицковски најавува повлекување од
политичката сцена, односно дека нема намера да се кандидира за лидер на партијата по завршувањето на овој негов партиски мандат. Најавува дека не планира, ниту размислува да се кандидира за иден шеф на државата. Во исто време, лидерот на Дуја Ахмети вели дека е време за политичко негово пензионирање. Сега ве прашувам, дали идните наследници на двете партии, и на ВМРО ДПМН, и на ДУИ, ќе бидат оние кои ќе треба и ќе ги градат новите мостови на релација ВМРО ДПМН и ДУИ? Како прво, ние знаеме дека во политиката политичарите никогаш не треба да велат никогаш. Или пак, кога... Се сомневате во искреноста на Мицковски на Ахмети? Па да. Кога велат дека ќе се повлечат, ние знаеме дека ретко политичарите се повлекуваат без да се случи да имаат силна причина за повлекување. Политичарите кај нас, не само кај нас во државата, туку и во регионот, влегуваат како големи демократи, но со тек на времето стануваат автократи кои потоа мислат дека ќе треба да бидат доживотно лидери на политичките партии. Еве, кажете во која политичка партија кај нас имало смени без договарање или без внатрешни револуции? Значи, договарање во смисол да си остави човек кој е од доверба од претходниот лидер, па тој од сенка да ја контролира партијата. Значи, така се прават кај нас тие повлекувања. Но јас не мислам дека Мицковски ќе се повлече. Мислам дека тој би можел да биде идниот шеф на државата, иако што вели дека нема таква намера. Но ние знаеме дека кога треба да се повлече од јавно дадениот збор, тогаш во самата партија се инсценираат такви ситуации каде што нели овој сака да се повлече, па органите на партијата не дозволуваат или лидерот не сака да се кандидира, па партијата го кандидира. Значи, има секогаш такви театрални, би кажал, стратегии кои што ги спроведуваат политичките партии со цел да ги штитат лидерите од јавно кажаниот збор. Јас не мислам дека Ахмети ќе се повлече од ДУИ, ниту пак мислам дека Мицковски ќе се повлече од ВМРО ДПМН без да има нова политичка улога во државата. Затоа ги земам со резерви. Но еве под предпоставка дека овие најави нивни ќе бидат реалност. Мислам дека има нова генерација на политичари кои што се порационални, попрагматични и имаат европски пристап во правење политика. И во ДУИ, и во ВМРО ДПМН, но и во останатите политички партии. И таа смена на генерации може да придонесе кон поголем квалитет на демократијата во нашата држава. Не само во однос на градење на мостови помеѓу ВМРО ДПМН и ДУИ. Генерално во политичката сцена на државата потребна е нова политичка култура која како приоритетна вредност би го имало консензусот. Че ние немаме консензус за клучни државни прашања. Секоја земја која што е во процесот на пристапни преговори за членство во Европската Унија го имаат тој консензус. Или порано го имале како Хрватска пред да стане членка на Европската Унија во 2013 година. Словенија го имала тоа. Значи, да не одиме подалеку низ Европа, туку кај нас во Балканот. Албанија, која се соочува со големи судиви, политички судиви меѓу власта и опозицијата, сепак за европскиот правец на државата имаат целосен консензус. Незири, од една страна имаме фрагментирана опозиција, од друга страна силна поддршка и моќ кај владеачката гарнитура. Може ли да се говори за демократизација на општеството? Па не верувам дека
ако имаме многу партии, тоа може да се каже дека е индикатор дека имаме демократизација на општеството. Вие имате една Америка која е бипартиска, двопартиска држава, каде што претежно две партии функционираат, демократите и републиканците. Исто така имаме и многу европски земји каде што постојат многу партии, но тие се идеолошки. Значи, Германија има лева партија која што е СПД, има десна партија која е ЦДУ, потоа имаме една екстремна десна партија која што сега зема замав АФД. И значи има некој ред внатре во политичката сцена кој подразбира идеолошко функционирање на политичките партии. Зошто речеме кај опозицијата да има колку 5 или 6 политички партии кои имаат иста идеолошка матрица. Се лево ориентирани. Или зошто речеме една партија која е лево ориентирана партија да биде дел од владеачка гарнитура која е десно ориентирана. Значи, кај нас партиите губат смисла да останат живи, да функционираат во моментов кога не се придржуваат кон нивните идеолошки линии. Во тој момент тие стануваат повеќе наликуваат на компании, на профитабилни фирми, отколку на политичките партии. Зашто политичките партии се здруженија, се организации кои значи ги собираат луѓето што имаат сличен или исто видување за решавање на неколку проблеми во државата. Или речеме земете и ВМРО, ДПМН, кога беше на власт имаше друга реторика, кога беше на опозиција друга реторика, сега сосема друга реторика има кога се на власт. Кога беа опозиција не користеа термин северна, но сега почна некако и тој... Но дали сметате дека овие двојни аршини, наменување на реториката, на логиката, на ветувањата кога сте во опозиција и на власт, граѓаните не знаат тоа да го препознаат, да го прочитаат? Знаат, знаат, затоа паѓа и поддршката кон политичките партии. Затоа паѓа и интересот за да бидат учесници во демократските процеси, за да излегуваат на гласање. И имате константен пат на излезноста на граѓаните на гласање. Значи, порано имавме 70-80% на излезност за да гласаат, зашто имаат доверба дека тоа што го кажуваат политичарите и тоа ќе го спроведат од како ќе дојдат на власт. Но сега го нема тоа. Ви имате 35-40% излезност, речеме за претседателските избори. Ако не се спојат со парламентарни или втор круг на локални избори, вие не може да постигнете цензус за да биде избран претседателот на државата. И тоа е многу опасен индикатор за демократијата во земјата. Зашто ако луѓето не веруваат во демократијата, тогаш постои опасност за да почнуваат да бараат друг модел на регулирање на државата, друг модел на политичкиот систем што го имаме ние тука. И затоа мислам дека таа смена на генерации може да носи поголем квалитет во политиката, поголем квалитет во разбирањето на демократијата. И тој квалитет би започнало од стрикно профилирање на политичките партии. И ако имате лево ориентирана политичка партија, која што ги промовира или ги поддржува бизнисите, тука имате оксиморон. Значи, не може лево ориентирана политичка партија да биде во партнерство со бизнисот. Тие мора да бидат во партнерство со синдикатите. Или обратно, вие имате десно ориентирана политичка партија која што има договори и соработува со синдикалните организации. И тоа е оксиморон, пошто десно ориентираните партии го поддржуваат бизнисот, подразбираат зајакнување на бизнисот со цел да се отворат нови работни места. И такви профилизации ние немаме. И се додека ги немаме тие профилизации на политичките партии, кај нас
Политичката сцена е една голема берза или еден, како да кажам, бизнис екосистем. Ние секогаш имаме политички партии кои си пред изборите во отсуство на економски резултати си играат на етнонационалистичката карта. И од тоа креираат да кај нас различностите да се гледаат како опасност. А напротив, треба да се создаде еден амбиент каде што овие различности може да се перцепираат, да се сватат како богатство. Благодарам за издвоеното време и гостувањето. Благодарам и на вас за поканата. Джелан Незири, долгогодишен новинар и аналитичар, гостин во Тренинг.